Добре дојдовте назад во студиото на Здраво Македонија. Ние продолжуваме со разговорот таму каде што застанавме со нашите денешни гости. Сите кои што подоцна се вклучувате на програмата на Канал 5, наши денешни гости се, веднаш до мене, Драгана Левенска, градоначалникот на Обштина Валандово, Пиро Костадинов, и професор доктор Весна Мојсова Чепишевска. И официјално добро утро и од мен, или добар ден, веќе по 10 часот. Така. Јас би го продолжила разговорот веднаш со вас. Вие потекнувате од познато семејство. Вашиот татко е Сократ Мојсов, еден од легендите на ФК Вардар. Па еве, го негувате ли спортот се уште во семејството? Ух, не го негуваме вака во пракса, али за навивање сме први. Први. Да. Бидејќи мислам дека нема настан од типот, не знам, еве, репрезентацијата кога игра на арената Тоше Проевски, Тодор Проевски. Варда, ракометен клуб, значи сите надпревари сме ги следеле. Домашна лига, Евролига, освојувањето на тие титули. Значи, Вардар ни е пред се, секако и Македонија, ама Вардар, затоа што, еве, како што кажавте, драго ми е дека, еве, го споменавте и тоа, татко ми е една од легендите на фудбалскиот клуб Вардар. Целата своја кариера е поминал таму, освен еден мал период од 2 години кога играше и за француски Рен. А цел живот потоа кога се врати, мислам, која заврши активната кариера, продолжи како тренер на помладите категории, значи кадети, младинци и така натаму. Треба да се каже дека со младинците на Вардар ја успеа да освои титулата да видат југословенски првци во тие, речеме, рани 70-ти, мислам, по 70-тите години. Така што ете, да, мора да се негува. Тоа е некако ние во генот, генетиката. Да, да. Мора да. Покрај спортот и вашата сестра. Да. Значи, навистина сте семејство извонредно, секој во својот домен успешен. Да. И за Македонија, но и за оно што го прави во сегментот со трансплантациите, со се оно што доктор Маја Мојсова така е позната и призната. Така, таа е национален координатор така за трансплантација и навистина има многу тешка, одговорна работа, затоа што медицината сепак е една бранша во кој што не секој може да се снајде така, така како што таа успева. И особено затоа што е во гранката на анестезиологијата, така. Тоа е многу специфично. Знаете како анестезиолозите некако никој не ги гледа, секогаш го гледаат лекарот, докторот што така оперира. Така. Меѓутоа анестезиологот го воведува тој во некаква привремен мир, така блиску до онаа страна на животот и потоа мора да го врати назад, нели, во животот. Така што ете, и многу сум среќна дека ете Маја Мојсова, Милска, е мојата сестра. Така. Да, интересно, што може би малкумина од јавноста го знаете, така вашиот супруг е пратечки вокал на многу познати македонски музички имиња, па еве, споделите ни нешто повеќе за тоа. Па да, благодарам, Цеце. Еве, навистина, мојот супруг од дете се занимава со музика, значи, ние сме заедно, многу години заедно сме, нели, од гимназиските денови во Јосип Броз. Така што од тогаш почнува таа негова кариера, а сега е многу повеќе познат како придружен вокал, фино кажа. Нема со кого не учествувал, мислам, еве, било и дури 3 пати на Евровизија, како придружен вокал на Владо Јаневски, придружен вокал на Каролина. А сега моментално е активен со придружен вокал на вашата керка Сократ Чепишевска. Зелката има кошули 300, секоја бела, секоја чиста. Така е, Александра, и таму придружен вокал, да. А сега еве, најновото е она што го работи заедно на концертите со Владо Јаневски, така, во сабота, во недела има повторно концерт сега со исто така со Дарио, во четврток во Битола. Така што ете. Да. Започнавме за вас и за вашето семејство. Цеце, мислам дека рете да ги погледнеме и фотографиите токму од професорката. Така, доколку се подготвени, јас би побарала одрежијата веднаш да ни ги пуштате. Ето. Така, ова е од предматурската вечер, ова е мојот придружен вокал. Стево Чепишевски или јас неговиот придружен вокал. Така, току, многу сме заедно од мои 15 години и така. Вистинска редкост во денешно време, морам да забележам. Детска љубов која што, ете, уште трае, искрена, да. Заедно растевме. Да, ова е сликата, мајка ми и татко ми, имам тука јас нешто 7-8 месеци. Татко ми е вратен, тогаш бил војник, кога сум се родила. Вратен, мислам, дојдене на отсутство и тоа се моменти
а било активен во самото учество. Кој што денеска не ни знаеме какво е чувството во тоа време, да е вашата да. Мајка сама кога има да. Бебенце, да. Да, да е одсутен сопругот од семејството, навистина так, започе. Така. Ова сте вие? Ова сум јас, прво одделение. Знаете, порано имаше таква можност да се сликате во фотостудио. Така. Ова е фотостудио во Тетово направено, бидејќи баба ми, по, мисля, мајка на мајка ми е тетовчанка од стара тетовска фамилија. И ете, на едно гостување, на едно одење на гости, се случило и ова фотографирање во фотостудио во Тетово. Така. Да. А ова е, се покажува дека сум го сакала микрофонот од дете на приредба во Браќа Рибар. Знаме дене што Димитар Миладинов. Да. Така, знаме тоа во позаден Југославија. Да, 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 во тоа време. Така што, ете, немало приредба да не сум била, да не сум учествувала во основно училиште. И тоа. Така што, ете. Ова е, дека сум спортски дух покажува, ова е пехар освоен на ниво на Југославија, заедно со моите двајца тогашни, со другари. Тоа е еден огромен... беше еден огромен спортски настан, бидејќи се надпреварувавме во, како триатлон тогаш се викаше, се надпреварувавме во ориентација во природа, прва помош и стрелаштво. Така што пазете, добро стрелам. Што сум била втора во Југославија во на време. Шегата. Вредности кои денеска ги забораваме. Го имаме мобилниот телефон за ориентација, значи да. Вредности кои ги забораваме. Да. А ова е една слика од всушност од зимување со детското драмско студио, детска радиодрама. Јас бев член од моите 9-10 години и тогаш имаше пракса да се одат на зимување, летување, значи покрај работа во радио, на телевизиски серии, детски телевизиски серии. Дружење на да, да, ова е во Маврово со моите со другари од детското драмско студио. Да. Да. Така што еве. Ова е од матурската екскурзија. Тогаш порано се одеше низ Југославија, 15 дена се патуваше, се тренуваше од Скопје, Белград, Загреб, Љубљана, Постојнска јама, значи одевме по таа главна, да речеме, по автопат, а се враќавме после по Јадранската магистрала. Значи цел круг правевме 15 дена изворедно дружење, тоа мислам дека не се заборава. И ова е еден момент на Плитвички езера, од да. Плитвички езера, да. Младоста завршува, почнува да. Една нова етапа во вашиот живот, да. Семејство и брак. Да, да. Па јас сум млада мажена, мислам на неполни 19, сум жив. Мислам на неполни 20, скоро да. 19 и млада станав мајка. Ова е една фотографија од таа, да речеме, свадба. Матично, што сега е центар за изведници. Да. Така е, така е. Тоа е старото матично, кој што имаше многу бав, значи, или, орнаментика внатре, како уредена тој дуборез, на кој што се случуваше подпишувањето, нели, за, за брак. Така што, еве, ова е целото моја семејство. И тука се вклучително и моите баби и, дедов, и дедовците. И дамата што ја споменавме, еве, во тука. Ваши раце на само неколку месеци. Да. Тука е само, Сара е родена кон крајот на август, ова е дека има 3-4 месеци, така што, ете, ја млада таа бебе. Тоа, та, не сме, ова сме веќе четворицата, бидејќи 93-та се роди Гораст, значи Стево, Гораст, јас и Сара, ова сме во нашата викендичка во Маврово слика, некако, нели, еден момент. Верувам дека сите ја паметат Сара, може би некоја година подоцна започнува и Дајте музика, доколку не се лажа. Да, да, фактички Дајте музика се снимаше додека уште бев јас трудна со Гораст. А кога веќе се роди Гораст, таа веќе беше, така, значи, популарна. Звезда во веќе беше звезда, точно. Беше многу мала, 5 и пол години, меѓутоа, ете, уживаше додека снимаше, додека се случуваше и уживаше додека беше дете и тоа така. Така. Така остана. Потоа, потоа си се повлече, најде нели нормално нешто друго да работи во текот на својот живот, така, така да. Како професионална ориентација нејзина. Тука се веќе фотографии. Па да, ова е така ја именува нашиот пријател милениумска фотографија, значи е направена точно 2000-та. Да, значи на влезот на новот, на новиот век. Сакавме да го вековечиме тој момент заеднички семејно и така спрова. Ја споменуваме често Сара, но да го споменеме и Гораст. Да, што да. Тој прави, во која професија се насочи? Па да, Гораст беше порано многу познат како пливач, има остварено бројни државни рекорди на Македонија во грбно, значи на 50, 100, 200 кратки и долги базени, сето тоа. Меѓутоа сега е металуршки инженер и работи во својата професија во Макстил, така што ете,
чекаме да сека се... Сека си зазамал своја патека. Па да, сите, да, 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 да. Некако не се проткајамо ни... Кај него не, кај него не. Спортот, исклучително спортот, фане на Милан, на Вардар, секако, да речеме те така. По својот дедо. Да, да. Тука се веќе повозрасни. Па да, ова е од матурата на Горас, так, сакав ви да покажеме, ете, така малку предвижување. И ви благодарам за истото, да, ви благодарам за истото. Да. И тоа е, нели, веселба од мојата матура на неговата матура, нели, да речеме така некако. Да, еве го ова што сакав да покажам, што ме прашавте за спортот, нели, се ќе ме прашате. Може би млади сте се омажиле, меѓутоа затоа сте и млада баба. Е, па, може да, да ги уживате плодовите на, на оне што се вели внучиња во семејство. Точно, точно, мајка ми. Точно е тоа, затоа што, еве, например, или на и Дарија, или на е прва, доби дрес Вардар број 1, а Дарија доби дрес Вардар број 2. Така што тоа се нивни со нивните имиња дресови и јас нормално носам дрес, имам од, нали, и од машката и од женската варијанта на дресот, бидејќи во не, во едно време ги следев, следев и ЖРК Вардар го следев многу интензивно. И има сигурно уште некој. Еве овде каде и националната, националните екипи ги следиме секогаш кога можеме, од име на натпревар, особено на ракомет. Значи кога игра Македонија во ракомет, нели, кога сме ние тука домакини, секогаш сме на трибините, без... Ја споменавме вашата сестра. Да, еве сме тука двете заедно. Ова е по повод, она што го доби како, како еден вид на, на, на награда, благодарница, татко ми, тоа беше организирано по повод 75 години. Вардар и комити организира така една пригодна, една свеченост на самиот стадион и тогаш, бидејќи тој не можеше да дојде, јас и сестра ми заедно го... Убаво е што се сеќаваме на да, спортските легенди да, кои што оставиле трак на оно што значи македонско, македонски спорт. Така е, така, така да... Да, ова ми е семејството, близките, најблиските, ова е по повод наградата 13. ноември, минатата година ја добив и се радувам на град Скопје, тоа за мене, бидејќи сум, да не кажам, страстна скопјанка. Се извинувам на градоначалникот. Секој си го сака свој град. Секој си го сака својот град, така да ние Скопје ни треба да... Така. И ова се со некои мои студенти, се, се фотографиравме непосредно минатата недела, кога беше одбележувањето на 13. ноември, а повод беше новата книга на една моја предходна магистрантка, сега веќе магистер, Моника Илкова. Така што, ете, секогаш се радувам кога сум обкружена со моите студенти. Така, да. Тука ги затвараме фотографиите од професорката. Да, преложуваме со градоначалникот на, на Валандова и сега бидејќи имаме фотограф и работни од вас. Јас би, би ве навратила малку на, на вашето детство за почеток. Имаме информација дека основното образование сте го завршиле во Страшо Пинџур, во Јосипово. Какви спомени имате од таму? Какво дете бевте? Јас сум од Дудово и моето образование го започнав до четврто одделение во Удово, па по истото училиште, само тоа е подрачно училиште во Удово, а додека основното образование комплетно го завршив потоа до осмо одделение во Јосифово. Средното образование го продолжив во средното општинско училиште Гоце Делчев, каде за кое што зборувавме додека ја покажувавме вештината со калинките. А, да споменеме дека пиеме сок од калинка, кој што мора да го пофалиме дека е извонреден на вкус, се чувствува природноста на, на самиот сок. Да. Го споменавте Удово. Удово ни е место каде што има турци, власи, средина каде што... Удово е убаво место положба, има населеното место. Се, цела општина наша има соживот без разлика од какви етнички заедници имаме со граѓани. Најмногу во општината имаме со граѓани кои што припаѓаат на турското население. Дури имаме околу десетина населени места кои што, во кои што живее исклучиво такво население и многу ни е значајно воопшто ние да не ги наметнуваме тие, бидејќи сите сме еднакви, значи воопшто да не ги наметнуваме тие како тема категории, и категории по кои што се разликуваме. Може мислам да ги разгледуваме во меѓувреме за... фотографиите кои се од Валандова. Сме општина за пример во меѓучовечката комуникација помеѓу
помеѓу граѓаните. Ова е од Валандовската ракијада. Тоа сакав и да ја споменам, вие ни донесовте и нешто што значи Валандовска ракијада, традиција колку години, градоначалник? Па голема традиција околу 20-тина години, нешто што исто така може би делува комплицирано да се организира како манифестација и како настан, бидејќи се случува во природа, зависат, многу работи зависат и од времето. Е од надпреварувачки карактер, традиционално има околу 20 екипи кои што ги покажуваат своите марифети во производството на ракија, така да... Убав збор употреби, марифети. Марифети, така. Одлично, ми се допаѓа, мислам на вистинама. Не вештини, него буквално кога ќе кажете, марифете има друга нијанса, има друга стилистика. Има, така, да. Друга нота. Поврзавте и многу со ракијадата. Знаеме дека луѓето се поврзуваат со се што значи убав пијалок, но поврзавте, видовме една фотографија од она што значи поврзување на делови кои што беа неповрзани, речи си во... Па, тоа се стандардни наши дневни активности и задачи, бидејќи тоа е нашата функција како носители на функцијата која што ја има локалната самоуправа, да обезбедуваме инфраструктура. Сега би навлегол во тема политика, што не сакам, многу е значајно наредниот период сите заедно да сватиме дека децентрализацијата како процес е многу значаен да го направиме. Ние многу често, јас бидејќи дискутираме тука за теми кои што се лични, јас дипломирав на економскиот факултет во Скопје, каде што ја користев синтагмата и мојот дипломски труд беше темата Скопје и македонската пустина. Ние многу често дискутираме за раселување и селување и слично, а ние не ги користиме компаративните предности кои што ги имаат нашите региони, а на вистина имаме многу што да понудиме. Еве само денес зборуваме за валандовските специфики, органското производство. Денес ни украсите оваа трпа за се што значи македонски благодат на производи кои ги забораваме. Повеќе сакаме да ги увезуваме отколку да ги произведуваме. Па видете сега да не навредам некои други, но не можете вие да ја тргнете од трапезата калинката или дуњата да дискутираме за чија семе. Како прво не одговара на нашето поднебје. Не е автохтоно, ниту пак сме навикнати самите, и израснати со... Самите мораме да се го изградиме нашиот идентитет. Ние сегаш можеме да се поврземе со ова, не можеме да се поврземе со нешто што ни е страно. Така. И многу од нас самите зависи како ќе го развиваме тоа. Така, кога зборуваме за поврзување, организиравте и трпеза. Тоа е за... ручек за тоа се млади политичари од Америка кои што беа гости на општина Валандови и на други институции во државата, програма која што ја има американската амбасада и Стејт департментот и беа во Валандово. Ова е трети или четврти пат додека сум градоначалник да бидам домаќин на таква делегација. Се трудиме сегаш да направиме различен амбиент, но на трапезава да бидат максимално вклучени валандовски производи. Да, и други македонски производи. На што најмногу реагира? Што најмногу им се допадна како вкус, како традиција? Имавме одличен домаќин оваа година, кој што има и свој, како да кажам, ранч за професионален ранч за кучиња. И еве ова е и македонска валандовска традиционална носија, традиционален колач македонски кој што се автентичноста ги пречекал, кој што доаѓа нели за добре дојде и за пречек на делегацијата. Еве ги повторно заврши периодот нели на смокви Валандова, исто така препознатливо и по сладката од смокви. Да. Така да топло препорачувам кој кога може да ни биде гостин во Валандова. Не сме биле во Валандова, често како Здрава Македонија сакаме да излеземе од Скопје и од се она што значи скопски приказни и да сме низ Македонија на готино македонски брод, гости Вртетово, има многу градови каде што дефинитивно самата сме... манифестација Валандовска ракијада, бидејќи течат фотографии од неа, е прилично автентична и значајна за производството на ракијата. На ракијата, да се вклучени таму на вистина многу
Лозар и многу автентични и значајни валандовчани кои што доаѓаат и нови млади граѓани кои што еве изминатиот период и си отвараат и собствени компании за производство на сокот калинка, исто така органското производство во Валандово е многу распространето. Имаме последниот период и фокусирање на она што значи да имаме задруги, да се здружуваат земјоделците, така да мислам дека нашата компаративна предност како општина несомнено е и чистиот воздух. Втор мандат ви е даден во Добрба, ја се надавам дека и следно кога ќе треба да дојдеме во Валандово, се уште ќе сте на истата позиција и ќе напречекате. Тоа е небитно, бидејќи функциите се менливи, но градот останува. Многу е значајно на функциите на кои што сме да оставиме зад нас да се потрудиме да го подобриме амбиентот, да бидеме чесни и одговорни. Многу често во посебно изминатиот период дури и чесноста и поштеноста, јас еве народски сега да се изразам, веќе не е тука, се предност, тука да, се бигу, има една синтагма која што е многу често ја споменуваше Тоше Проевски, јас го почитувам исклучително и мислам дека е толку многу значаен за ова општество, бидејќи освен што за 26 години успеа да покаже на кој начин се сака и се негова професијата, се оставаат многу музички дела кои што до ден денес и ги слушаме ние и се препознатливи по нив и надвор. Кога некој ќе не праша од кај сте, прва асоциација за Македонија е Тоше, но исто така негуваш и одредени вредности кои што значат хуманост, добрина, честност. Имаше една негова мисла во која што вели многу често добрината и честноста може да се смета посебно во овие времења многу актуелна, дури и како за глупост. Но верувам дека тие вредности се треба да ги почитуваме повеќе. Се спасот за денешницата, бидејќи живееме во еден навистина чудно време. Чудно време, многу материјално, во кое што никој на никој не верува и се изгуби довербата еден на друг. Мислам дека навистина мораме да си веруваме малку повеќе и искрено да си помагаме. Така. Драгана, имаме и ваши фотографии, бидејќи навистина треба да ги прикажеме и од вашата младост и она што го споменавме и со професорката, нешто што може би значише ваш почеток на сеоно што денес, сте денес. Па може би и така. Јас кога ми се јави Александра, кога ми кажа ми требаат фотографии од детство, и кам, детство, и отварам албумите и гледам моите фотографии од детство, се како професионалните што треба да ги пратам на сцена. А тие фамилиарните не се со мене, со брат ми се и нема време да се организирам. Да, ова е Сите албамбини. Еден од моите, можам да кажам, најубави периоди. Пеевме заедно со Сара. Сара и го водеше заедно со Бојана Сите албамбини. Тогаш Сите албамбини беше навистина една многу популярна детска емисија. И тоа е нешто што често го говорам кога сум гостинка некаде, дека треба се почесто да се создаваат, да се креираат емисии за деца. Дека. Затоа што сметам дека денешните деца како да немаат идоли. Нема. Супер е социјалните мрежи кои што сите ние ги користиме, но да не се остане само на тоа. Така. Да ги гледаме фотографиите, го споменавте. Ајде, а ова сум со брат ми. Го споменавте вашиот брат? Да, ова е сум со брат ми, он е помал од мене. Тука сме во Берово, поточно во село Владимирова, кај мојот прадедо. Ова е исто награда, второ место за детски тинс хит, за Дали знаеш песната, која што до ден денеска ја слушам на мобилни телефони како звони. Тука сум со Мартина. Да, е, ова е исто, да не е тука Сара. Па не, може да е, не знам. Не, да, јас, добро. Ова е исто Сител албамбини. Срекна нова 98. Да, 98, да. А ова почнав, мислам, дека 94-та. Знам дека траеше тоа неколку години, да. Од четврто одделение до осмо одделение. И ова е Несвик Старс фестивал. Не знам дали се сеќавате. Да, се создава за жал фестивали кои многу фестивали имаше. Да, тука намигни ми една исто песничка, да, Александар Митевски знам ја напиша.
Да видам. Аха, ова е фотографија... Од младоста, весели ме на сцена, каде што го давате вашиот впечат и дефинитивно допрва, мислам. Има ли некоја улога во која што најмногу сте се препознале себе си и најмногу вашите актерски вештини сте ги? Па најмногу сум се препознала себе си, се уште не, но имам драги улоги. Една од тие ми е... Го споменавте предмалку, односно на почетокот на емисијата, Коле Чашевле, Вејка на ветрот, Мейбел. Тоа беше копродукција со Драмски театар, со еден алтернативен театар Фабрика, сега не постои за жал, Ирина Штериовска беше режисер. И тоа ми е една од по-омилените улоги. Потоа правевме уште една представа имам, тоа е Жени од подземјето. Работевме со Андреј Цветановски, направивме еден колаж од античките драми. Антигона, Медеја, таму Медеја ја играв. И тоа ми е така едно, по, како да кажам, по-внатрешен допир, судир. Нормално не со таков лик како што е Медеја, так, него... Ги споменавме младите. Играте во серија за млади, каде што дефинитивно... се прикажуваат денешните проблеми и проблематики, а имате и интересна улога. Да, тоа се снимаше лани, 2022 година, и ова ми е една исто од по-драгите улоги, од поново време, наставничката Мери, по сценски движења и танци, тоа беше навистина едно прекрасно лето, се снимавме месец и пол, ми се чини. Се снима на водно во хотел, кој што е за жал... Да, меѓутоа бевме и во Крушево. Така? Да, има многу сцени од Крушево, но симпатично ми е што се снима на водно, се кажува дека е во Крушево. Да, добро. Преку филмот можеме да сме каде сакаме и да направиме сцена каква сакаме. Така да, тоа е магијата на оно што значи серија или филм. Да, да. Па и во театарот. Да, вие работите и синхронизација во Канал 5, па ја би ве прашала колку успевате преку синхронизацијата да ја доловите емоцијата која што ја пренесуваат турските актери. Па мене синхронизација ми е една од потешките форми. Секогаш се трудам да не дојдам и да не биде тоа само класично читање. Едноставно го избегнувам тоа. И знам треба се пренесе емоција, затоа и го прашам. Да, и колку ги нервирам можеби некога штонците кога ќе кажам чекај врати. Чекај застани, ова не е добро. Последна серија која што ја синхронизирате за нас како Канал 5 телевизија е Замка. Замка, да. Мислам дека Замка почна да се емитува во сега во понеделник, така? Така е, веќе една седмица како што се емитува. Освежување на етерот, мокина приказна како што немаме гледано досега, но интересна е вашата улога. Споделете ни повеќе. Таму имам две улоги. Да. Замка е една нова серија која што почна, модерна серија. Уредничката така милува да ја нарече модерна серија, каде што преку една модерна, ајде да кажам, приказна, исто така се осликуваат оние работи и ситуации кои што ние денеска ги живееме. Јас не би ја класифицирала како обична турска серија, далеко е тоа. Нема плачење, врескање, него е малку на едно многу поинакво ниво. Јас во суштина секогаш не знам зошто, а и така и во театар, не знам како така некако ме доживуваат, може би или на контра, играм негативец. Вопшто. А и тоа ми е некако мене многу поголем предизвик кога треба да искреирам некоја таква улога. Така што ја играм улогата на Луна, не можам многу да говорам за неа, затоа што се уште сум почната да ја читам. И само една недела се прикажува, така да допрва тука гирачите... е Гјуджу, која што е она е детектив и инспектор. И која што е една, како да кажам, ајде да кажам, може би ќе биде една ведра, позитивна страна во серијата, односно која што ја застапува правдата, ајде да се изразам, Луна, но не знам што ќе се случи. Причина за почеток на распад на едно семејство, а вие бевте причина за да гледачите останат со нас до крајот на ова издание на Здраво Македонија. Тука ни е крајот, Цеце, да упатиме една порака до нашите гледачи. Да, секој од вас може ева до цела македонска јавност да испрати нешто позитивно, освен целиот разговор кој што го пренесов.
да одат во театар. Да, така. Да. Да почитуваат култура, да пратат култура. И тоа е, тоа е мојата порака која што така би сакала да ја кажам. Професорки? Па јас сега ќе се надоврзам на ова што ја кажа Драгана, да читаат македонска литература, да зборуваат на македонски. Секако дека и другите јазици, никој тука не кажува нешто против тоа. Меѓутоа, сепак мора да си го негуваме својот јазик, а тоа исто ќе го направат и со читање на македонска книжевност, но и со одење во театар, и со слушање на македонска музика, и нормално со постојано зборување, затоа што и јас сакам да го надградувам својот израз. И мора да кажам дека денеска, например, за мене беше ово едно посебно убаво утро. Никош не сум мислела дека можеме вака во различни, болку различни енергии, да бидат дури интересни, дури да си се сослушаме, не сум знаела многу моменти. Да научиме секој од секој. И буквално се чувствувам како дома. Ви благодарам на убавото кафе. Свареното да. Турско кафе, бавото кафе, на калинката, сокот од калинката. А на градоначалникот да му се заблагодариме што цела македонска јавност ја научи на како треба да отвориме калинката и целосно да уживаме во плодот. Ви се заблагодарувам и јас за поканата, да се надоврзам, значи, со пораката до граѓаните да посетуваат театар, да читаат македонски книги, автори, да зборуваат на македонски јазик и да дојдат во Валандово за да го негуваат своето здравје. Кој е најубавиот период за да го посетиме Валандово? Секој период е убав, но може би пролетта... Политички коректно. Не, но може би пролетта и јесента се убедливо најдобри. Пролетта, бидејќи и старото име на Валандово е тоа, е се цветно и убаво, тога се случува и фолкфест Валандово во месец мај, а јесента ги имаме сите овие бои и, да, и плодови. Така. За крај ја имаме и убавата Валандовска песна со која што сакаме да го завршиме ова утринско издание. Благодарам што од почеток до крај бевте заедно со нас. Благодарам што ни ја украсивте трапезата со убави македонски плодови. Уживајте во се она што го имаме за вас.